2 април 2018 година. Кој ли ќе разбере какво ќе биде времето од овие мапи, што обично сите метеопортали повеќето ги пуштаат вакви прогнози? Треба човек да се утепа текстуално и говорно да објасни какво ќе биде времето. Кој ќе разбере што значи ова се? Значи, метеопрогнози се даваат за години од 7 до 77. Што значат овие бројки? 1027, 1057 и така натаму. Што значи ова Т? Дали е топло или ладно или не знам како. Значи, треба да се даваат обични метеограми, а не оние нумерички. Значи, до четврток ќе биде стабилно времето, а во четврток, кон крајот на денот, заладување и обилни врнежи, порујни врнежи, секако и треба да се внимава на ветерот и грмотевиците. Сабота попладне и кон крајот на денот сабота ќе има стабилизирање на времето и така се до наредната недела, до некаде 11 април, стабилно и суво време. Значи, во четврток се очекуваат порујни врнежи, кон крајот на денот, во текот на ноќта кон петок, а веќе од сабота, недела, понеделник, стабилизирање на времето. 22, 23, 24 степени. Такво ќе биде времето, значи, за велигденските празници се очекува убаво време над Република Македонија. Еве, може да се види и овој метеограм.